Јас сум од Прилеп, Кирове Тачока, Казанџија. И овие работи сите, што се горе, јас сум ги правил. Со моја рака. Ѓумој, ѓумчина, казани, котлина, тепци, сани. Ибрици сме правиле, кршалници сме правиле, сето. И ова се удари што го мерат времето, од темето до раката, од окото до делото. И ова е челото со спомени посребрени. И ова е занаетот што го краси телото. Казанџискиот занает е еден од најстарите уметнички занаети во Македонија. Со него се занимавале уште старите племиња и народи што ја населувале Македонија. Ова го потврдуваат и многуте археолошки пронајдоци. Застапен бил и подоцна, не престанал да се развива и во времето на турското владење, а во 18-тиот и 19-тиот век го достигнал својот највисок развиток. Од тоа време останало и името на овој занает Казанџилак. Казанџиските дуќани кои биле сместени во запуштениот дел од чаршијата оставале впечаток на неугледни работилници, додека алатот и техниката на работењето покажуваат голема старост, а делумно и примитивност. Застапен бил речиси во сите поголеми места во Македонија, а како најпознати центри, каде што се произведувале казанџиски предмети, се истекнувале особено Прилеп, Штип и Кукуш во Егејска Македонија. Освен овие, познати биле со своите добри мајстори казанџии и градовите Кратово, Скопје, Битола и Охрид. Во овие места постоеле цели улици со казанџиски работилници, поради што насекаде биле означувани како казанџиски мала. Некои од овие мала го задржале своето име и до денес. Занато сум го наследил од татко. Сум работел на Косово. После ослободувањето сум обновил овде работа. Бев овде дојден и обновив работа пак од 43-та е после ослободувањето бев 3,5-4 години у задругата, после пак обновив приватна работа. И така.
Јас сум еден од најмладите занајчи во обитело овде. Занајата го имам наследено од татко ми, а таткото мој од дедо ми. Има висто и брат овде што работевме заедно, али така беше времето пред неколку години. Замина за Австралија и таму се запосли. Колку знам, демек наистина струга пак нешто се занимава со бакар, таква работа нешто. А овде, кој што се гледа, значи кадар неаме, млади деца слабо идат, поќе на школа се таква работа. Овде во обитело останавме, кој знам, кога беве мал, имаше околу 24 дуќани регистрирани. Сега останавме уште 20 скоро. А 20 има стари, тие пензија имали, пак матка нешто да им конете. Занајето го презедов од татко ми. Овај занат едно време работеше, многу работеше овај занат и бакарот беше ќулче. Топки беше и го чука со 12 чекани. И сега е бакарот фабрични. Кори идит. Сите предмети што ги изработувале во минатото и што денес ги изработуваат казанџиите се прават од бакар. Најголемиот дел од тие предмети се садови за јадење и пиење. Lino, momelino, sedalino, koja večerlino, da ti dojdam. More koga sakaže Georgi, toga i dojdi. Ova večer Georgi ne dovaѓај. За изработка на своите производи казанџиите најчесто употребувале бакарна руда или претопен бакар, со кој се служеле се до балканските војни кога на пазарот се појавил фабричкиот бакар. Во прво време, кај нас бил увезуван англиски и австријски бакар во Плочи, и тоа преку Солун, кој во тоа време представувал голем трговски и занајчиски центар. Снабдувањето со бакар од Солун продолжило и натаму, но веќе во годините пред Втората светска војна на пазарот се појавил и домашен бакар кој се добивал преку трговската мрежа. Денес казанџиите работат со бакар произведен во нашите фабрики. Казанџискиот занает во Македонија цутел во 18 и 19 век. Од 1900 година наваму се чувствува постепено опаѓање на занаетот, така што денес изработувањето казанџиски предмети е туку речи сосема ограничено, а и бројот на казанџиите значително е намален. Наш занат отпада, веќе да го работи радници млади деца, а ми стари сме, веќе ми одневидуемо, не видимо да работимо. И тако ќе остане крај на крај без занат. Еден ден ќе дојде и овде у наш крај опште занатлие немамо, Паланка нема, Кратово нема, нема занатлие никакав. Едино ми сме двојца стане во Куманово. Ова е пердашење. Да земе бакар осветлина за украс. И кога се калалисуват, зема друго лице. Денешните казанџии не се занимаваат веќе со уметничко обработување на бакарот, туку нивната работа се состои во крпење на стари бакарни садови, калаисување
i eventualne izrabotke jednostavnih kotlinja, kazani za pečenje rakija i drug vid sadovi za potrebite na naše to selsko naselenije. Danes na sekade во Македонија присутно е чувството за пропаѓање на казанџискиот занает. За лепико ми е потребно за топлене за нашпоре. Нашпоре сигурно, а? И поврга, ако можете некако направите го. Ќе дојдете понеделнички таа недела. Добро, добро. Па, ајде, пријатно. Како што гледате, јас сум овде во Прилеп, едини казанџија, наследен занатот ми од мојот татко, покојниот даме. 49-та година сум во занат уште, кога Прилеп броеше 24 дуќени казанџи, а башка калајџи. А до денеска Прилеп дојде со 80-та година да останам јас едини казанџија, млад кадар да иди да бара, да учи тоа, во Прилеп никој до сега не дошол. Не е далеку денот, кога овој стар занает сосема ќе исчезне, бидејќи неговото изучување младите не го прифаќаат со задоволство. Го сакам занаетот на татко ми и покрај што го сакам јас и го ценам. Но ете, сега дојдаа други времиња, брат ми отиде во друго училиште, па така. Занаетот нема кој да го наследи. Така? Занаето нема кој да го наследи. Он надвор Калфи не се јавува, никој не се заинтересира за занаето повише. И затоа денеска дојде во Прилеп, останав јас како единка на овој занает. Калфи нема и така. Својот занает, казанџиите го сметаат за тежок. И навистина, не е лесно да се добие готов, оформен предмет од обичен плех или од грудка бакар, ни толку лесно, ни едноставно. Потребен е труд и работна енергија. Например, за да се добие едно котле, потребно е во текот на работењето да се помине низ неколку фази. Прво плехот се крои со пергел и ножици. На тој начин се добиваат деловите на котлето, дното и страните. Скроените страни, кои представуваат едно правоаголно парче, се составуваат од како претходно двете потесни страни им се назабуваат со казанџиски ножици. Спојувањето на назабените рабови станува со исчукување. Go
Potom del se zavaruva, odnosno se premačkuva so smesa od mesink i cink i se zagreva na ogan za da se spojat zapcite. Za dobro izraboteno kotle se smeta ona koje je dobro čukano. Čukanje to se izvršuva su nekoliko vida čekani, no najupotrebljiv je drveni od tokmak. So nego gornji od del na kotle to se zbira, a dolni od se otvora. Vrzuvanje to na dnoto, čiji rap je isto taka nazaben, so stranite stanuva na isti od način. Koga je toa gotovo, kotleto se polni, se čuka so tokmakot. Potom celoto se zagreba na ogan, pa povtorno se čuka so železen čekan. To je posledното čukanje, koje traje podolgo vreme, a koje kazandžijite go narekle perdašenje. Dodeka predmetot ja dobije svojata definitivna forma, postojano se doteruva so čukanje. Pritoa se obeležuva i gornji odel na kotelot sov dlaben pojas narečen kas, na 4 do 5 cm pod pervazot. Krajnji od rap pervaz se zavrtuva ednaš do 2 pati, ako kotleto se pravi od podebel bakar, ili se stava posebna podebela metalna žica koja se zavitkuva ednaš so pomoćna čekan, što na kotleto mu pridava podobra cvrstina. Na krajot mu se stava drška i uši. Imate džumovi novi? Džumovi nemamo, ali će vi napravimo. Može da se napravi. Dobro je. Će si porašati, će vi napravimo. Bakarните predmeti nameneti za domašna upotreba sekogaš se kalejsuvaat. Kalejsuvanje to je posebna rabota i često to nema vrska so kazandžijstvoto. Zašto kupeni od predmet go kalejsuvaat čiracite i kalfite ili se nosi vo kalajčijski tutjan. Kalejsuvanje to kako proces vo sporedba su izrabotkata na predmetot predstavuva sosema jednostavna rabota. To se sostoji vo zagrevanje na predmetot na ogan. Zagrejani od predmet se poprskuva prvo so nišador, kako podloga, bez koja ne se faća kalajot, a potom speknati od kalaj se razmačkuva so parče pamuk. Čirakot ili kalfata postojano duva so mevot dodeka majstor od kalajđijata so levata raka go drži sad od so železni klešti, a so desnata kalajisuva.
Украсувањето, гравирање на бакарните предмети представува завршна фаза во работата. Орнаментите шарки се изведуваат со помош на латите калеми, со разни дебелини, со пергел и змби. Вака украсените предмети насекаде во Македонија се познати под името саватлин, а процесот сават. Ова е копан, по прилепски речено старо казанџиски копан, а имаме и железни чекани. Ова се вика дорчошелија, ова се вика нариче, тука се вика нарија. Тоа е нарија. Имаме чекан за отворење. Ето и то. Ова е цанко што чукаме котлите на него. Ова се вика тезја го викаме. Ова наја се вика, ова е лимингер, ова најче, ова лимингерче мало за газари, за ѓумчиња, таква работа. Значи, никој алат немаме, никој нарочит алат, тој што останало, старите што останало, и со него се занимаваме. Имам доста алати, ови алати ги наследив претежно татко ми. Македонските казанџи не биле само исполнители на занаетот. Преку техниката на плитко ковање, гравирање со киселина или калем, релјефно ковење и ажурно изразување, мајсторите оставиле многобројни примероци на народното творештво со уметничка вредност. Прекрасните казанџиски изработки дело на нашите постари мајстори веќе се губат, а она што останало се чува едноставно во музеите. Тие ќе подсетуваат и ќе сведочат за постоењето на овој стар и убав занает, за постоењето на многобројни генерации казанџи. Елементите на украсување што ги среќаваме кај нас, особено гравираните, се изразени преку прости линии до сложени композиции од геометриски, растителни и антропоморфни мотиви. Но сето тоа му припаѓа на минатото и на занаетот што полека привршува во темните предели зад кепенците. Вревата на еден чаршиски живот што се викаше казанџиство неосетно гасне со одењето на старите мајстори. Остануваат само ударите врз бакарните плочи и листови за нови дела што според потребите на денешниот човек ги изработуваат на свој начин нови мајстори.
занаету древен, на трудот мој величието. Алату што полека ми се смируваш во раката, предмету убав на векот мој личбата, со вашето постоење ја носите и по раката. Severativ, o čarašija, sretna v moj